Министерството за земјоделство ја зголемува финансиската поддршка за набавка на системи за наводнување капка по капка. Средствата се зголемени за три пати, а обезбедени се вкупно 15 милиони динари. Земјоделците ќе можат да аплицираат од 15 февруари до 31 март. Мерката за прв пат се воведе лани, а годинава е проширена на сончогледот и сите фуражни култури. Целта е преку примена на современи технологии за наводнување да има собствено домашно производство на добиточна храна и намалување на трошоците за производство. Со увоз од 62.000 тони пченка и просечен принос од 4,3 тони на хектар, Македонија е релативно ниско позиционирана во регионални и во европски рамки. Моменталните површини насадени со пченка се доволни да ги покријат домашните потреби, доколку просечните приноси се зголемат за околу една половина. Поддршката предвидува покривање на 50% од трошоците, а идејата произлезе од проектот на USAID да одгледуваме повеќе пченка. USAID започна да спроведува ова иницијатива во 2013 година со една едноставна хипотеза дека наводнувањето со системот капка по капка, доколку се применува со добри земјоделски практики, може драматично да го зголеми производството на сточна пченка. Ваквата мерка ќе има долгорочно позитивно влијание и во другите индустрии. Податоците од ФАО за 2013 година покажуваат дека ако се зголеми домашното производство на сточна храна, Македонија може да заштеди до 20 милиони долари.